Добар ден, добре ни дојдовте во вестите на Канал 8. Општинскиот совет за безбедност во патниот сообраќај на Кочани одржа редовна седница на која ги разгледуваше предлозите за измена на режимот на движење на возилата по неколку улици во центарот на градот. Оценето беше дека се работи за корисна иницијатива од аспект на подобрување на безбедноста во сообраќајот, поради што предлозите беа едногласно прифатени. Општинската администрација на Кочани започнува постапка за трајно воведување еднонасочен сообраќај на неколку улици во централното градско подрачје. Главното образложение за иницијативата е дека незина цел е да се направи подобрување на безбедноста за сите учесници во сообраќајот. Поради тоа започнува и јавна расправа во која се вклучуваат надлежните тела и институции како и граѓаните. Предлозите ги разгледуваше и Општинскиот совет за безбедност во патниот сообраќај, при што на седницата во проширен состав беа искажани повеќе мислења и дополнување на предлозите за измена на режимот на движење на возилата. Генерална оценка е дека се работи за многу фреквентни сообраќајници на кои со актуелниот начин на користење се создаваат застои и нервози меѓу возачите, а се зголемуваат и опасностите за пешаците. На потекот на улицата Илинденска од црквата до Црвен крст да биде еднонасочна, со тоа што значи ќе се опфати двата крака на таа улица, едниот кој што оди према улицата 14-та бригада. Друга предлог за измена е улицата Доктор Николич, која што одисти од потек од Црвен крст према водовод Кочани би била еднонасочна. А следните улици се улицата ВМРО, значи од потекот од раскрсницата кај Чепленот до шопинг центарот, а другата е кај на Револуцијата фактички од новиот мост шопинг центарот до кружниот текно. Според доставените предлози, се предвидува во иднина движењето на возилата по кеј на Револуцијата да биде север-југ, односно да се вози само во правец од кај мостот до кружниот тек кај полициската станица. На улицата ВМРО пак би се возело обратно, само од југ кон север, односно од кај двојниот мост во правец на шопинг центарот. Исто така, и улицата Петровденска треба да стане еднонасочна, и тоа во правец од кај паркингот на Телеком, па се до спојот со Димитар Влахов. Еднонасочни би били и двете помошни улици кои ги поврзуваат Гоце Делчев и Доктор Николик, при што едната од правец на зградата на ЕВН кон Црвен крст, а другата во спротивна насока. Изнесените ставови и усвоените предлози од страна на Општинскиот совет за безбедност во сообраќајот немаат обврзувачко дејство за надлежните во локалната самоуправа и не предвидуваат рок за нивно спроведување, што значи дека процедурата може да потрае неколку месеци. Ние како советодавно тело, Општински совет за безбедност, ги даваме нашите предлози и иницијативи кои што понатаму одат на јавна расправа, разгледување од страна на Општинскиот совет на Општина Кочани, а до конечна реализација или решение има еден подолг период кој што зависи во натаму како ќе се усвојат овие наши предлози. Предвидено е во наредниот период да се организира и јавна расправа со граѓаните, посебно за жителите кои живеат на овие улици, за да се слушнат и нивните мислења за изнесените предлози. Откако целата постапка ќе се комплетира, таа ќе се најде како конечен предлог за одобрување од Министерството за внатрешни работи, па дури по неколку месеци би можела и практично да се применува. Изградба на детска градинка, полски пат и партнерно уредување на археолошкиот локалитет во село Мородвис, како и изградба и асфалтирање на неколку улици во селата, се е дел од проектите на Општина Зрновци, чија тендерска постапка започна деновиве. Општина Зрновци во следните месеци започнува реализација на неколку проекти. Во тендерска постапка е проектот за изградба на полски пат во село Мородвис, како и партнерно уредување на археолошкиот локалитет во истото село. Започна и подготовката на тендерска документација и за други проекти. Почнавме со изготовка на подготовка на тендерска документација за изградба и регулација на речното корито на реката Зрновка, втора фаза, изградба со детската градинка. Исто така, значи, асфалтирање на крак од улица Скопска и крак од улица Генерал Апостолски. Бидејќи процедурата на овие тендери ќе трае некаде околу 50 на дена, така да очекувам дека крајот на август или почетокот на месец септември ќе започнеме со изведба на овие проекти. Еден од приоритетните проекти во оваа општина е изградбата на детската градинка, која што треба да биде готова до првото три месече од идната година. Во моментов повеќе од 30 деца во градинка одат во Кочани,
па и зграбата на градинката во Црновци ќе значи многу и за родителите на децата, бидејќи ќе си имаат градинка во близина и ќе можат да ги праќаат своите деца во градинка во општината во која припаѓаат. Учениците кои освоија први места на државни и меѓународни надпревари во учебната 2015-2016 година на прием кај градоначалникот Димитровски. Им беа вратени скромни награди со цел поголем стимул за труд и постигнување резултати понатаму. Наградените ученици на државни и меѓународни надпревари во учебната 2015-2016 година од основните и средните училишта, како и од музичкото училиште, на прием кај градоначалникот на Општина Кочани Ратко Димитровски. Добија скромни подароци и честитки за постигнатите успеси и за успешното представување на градот во и надвор од државата. Ние им честитавме на учениците, им заблагодаривме со скромни подароци и со големи пораки за понатаму да можат да успеат што повеќе да постигнуваат, што повеќе значени резултати за да бидеме и ние горди како општина Кочани и како држава. Учениците задоволни од приемот кај градоначалникот ветија дека со вакви и поголеми успеси ќе продолжат и понатаму. Јас сум Снежана Трифонова на државниот надпревар Поглавир, освоив прво место и сум многу задоволна бидејќи ова е голем успех за мене. Јас сум Стефан Богданов и оваа година на државниот надпревар по хемија ја освоив првата награда. И ете денеска ние како наградени ученици бевме поканети во општината и добивме некој скромен подарок, но сепак важен беше гестот и ние се чувствуваме горди на тоа што сме го постигнале оваа година и ќе продолжиме да редиме успеси во иднината. На прием во општината беа 13 наградени ученици кои пред градоначалникот ги истакнаа своите постигнати успеси во учебната 2015-2016 година. Наградите ќе значат стимул за поголем успех и труд во иднина и амбициозност за настапи на државни и меѓународни надпревари. Најанов ден на Конак е насловот на меѓународната поетска средба што синоќа покрај кејот на Кочанска река се одржа во рамките на манифестацијата Петроденски конаци 2016. Настапија поети од Македонија, Бугарија и Србија. За животот. Во рамките на 10-та јубилејна манифестација Петроденски конаци 2016-та пред платото на Центарот за култура Бели Мугри во Кочани покрај кејот на Кочанска река се одржа меѓународниот поетски митинг Најанов ден на Конак. Настапија поети, членови на Друштвото на писателите од Македонија, Бугарија и Србија, како и роднокрајни автори од Кочани. Јас сум воодушевена од изборот на поетите, морам да ги пофолам, значи Коце Стоименов и Габриела Стефановска, бидејќи нивни беше изборот на поетите кои требаше да бидат и кои беа вечерва наши гости. Не придружуваше музика за време на читањето на песните, исто така и нашите поети пеа, значи ја рецитира нивната поезија заедно со гитара и беше едно навистина прекрасно доживување. На 8 петок ќе имаме концерт на етно джез групата која навистина е прекрасна и нашите кочанчани ќе бидат воодушевени и мислам дека досега ги немаат слушано, тоа нека повелат. Пред љубителите на пишањеот збор настапија Дејан Ѓоргевиќ од Граделица и Радослав Стојановиќ и Власта Ценик од Ниш, Република Србија, Бојан Ангелов и Димитар Христов од Република Бугарија, Борче Панов и Јовица Илик од Друштвото на писателите на Македонија, како и роднокрајните автори Славица Цветкова, Зоран Мицев и Драги Трајчев. Оставам и останах с прекрасни впечатления. Останувам со прекрасни впечатоци од поетската средба во Кочани. Сум учествувал на неколку вакви средби, како што се Струшките вечери на поезијата, на Галичник, во Скопје, но за прв пат доаѓам во Кочани и сум воодушевен од организацијата на самата манифестација и од талентираните мои колеги. Техните талантливи творби. Неколку пати сум бил учесник во Петровденски конаци. Неколку пати досега сум учествувал на Петровденските конаци и мислам дека оваа манифестација и со својата литературна програма го прави Кочани еден од главните градови на балканската поезија. Ова не се струшки, туку кочански вечери на поезијата и за мене ова дружење на поети од различни балкански држави е многу важно за сите нас. И за мене това дружење
Меѓународниот поетски митинг на Јановден на Конак, како дел од Петровденските конаци, финансиски го подржаа Министерството за култура на Република Македонија и Општина Кочани. По повод Петровден, патронот на градот од Кочанскиот храм Свети Великомаченик Ѓорги, го истакнуваат распоредот на богослужбите и активностите кои што ќе се одржат во Кочани. Дел од програмата е одржувањето на духовна академија, вечерна и утрена богослужба, како и света архиерејска литургија на која ќе чиноначалствува митрополитот Брегалнички Иларион. Од храмот Свети Великомаченик Ѓорги во Кочани го истакнаа распоредот на богослужбите и активностите по повод празникот посветен на светите апостоли Петар и Павле. Имено, во понеделник на 11. јули во 17 часот ќе се одржи празнична вечерна богослужба на која ќе чиноначалствува митрополитот Брегалнички господин Иларион во сослужение со свештениците при храмот Свети Великомаченик Ѓорги, а на певница ќе биде машкиот византиски хор Хармосини од Скопје. Во 18.30, истиот ден, Духовна академија во Центарот за култура Бели Мугри во Кочани, на која учество ќе земаат машкиот византиски хор Хармосини од Скопје, женскиот хор при Менастирот Свети Гаврил Лесновски од Лесново, како и музичкиот состав Портал. Во вторник, на празникот на градот Петровден, 12. јули, во 7 часот, празнична утрена богослужба. Во 8 часот ќе се одржи света архиерејска литургија, на која ќе чиноначалствува митрополитот Брегалнички Иларион, во сослужение на повеќе свештеници од Кочанското архиерејско наместништво. А на певница ќе биде женскиот хор при Менастирот Свети Гаврил Лесновски. Во 10.30 часот литија со иконата на светите апостоли Петар и Павле до градскиот парк, кај фонтаната, каде што се изобразени ликовите на светите апостоли, каде што ќе биде пресечен славскиот колач. Свештениците од храмот Свети Великомаченик Ѓорги во Кочани ги покануваат сите верници соборно да ги упатат молитвите кон нашите патрони и заштитници пред Христа за поголема духовна радост и торжество. Турнири во пинг-понг и баскет, Копаничарска работилница, концерт на групата Монистра, поставување камен темелник,